Добро утро, добар ден, ново видео. Добро утро, Чичо. Нов ден. Добро утро, Марта. Шо пиеш кафе? Чичо, кај го имам во шефица? Пред ски центар, пред вакво си пие кафица. Ја пука сонце, у ложа, пред вакво, у први редови. А му бава си. Кажи ни ти што очекуваш денеска? Да паѓам. Ти, Чичо? Ја очекувам, може ти да паднеш ако пребрзо да скијаш. Јас да паднам? Не. Јас сум главен денеска. Еве ви го Стефан. Стефан. Еве како пие кафе Стефан, да ви покаже. Чекайте срцки, да ви го покажам сега мојот ефтин инфлуенсерски живот. Значи, ние не сме од Франција, доаѓаме од село Македонија. И затоа секој што ќе дојдеме на вакво место, многу сакаме да пиеме кафе тука и да се чувствуваме како да имаме многу пари и да не биде, како беше? Шушу. Ајде сега вака, сите заедно. Шушу. Значи, дали сте во Солун или сте во Копаоник, или сте во Француску, исто му доаѓа и кажете шушу. Чичо се нервира. Кај, зашо го нервираш, Чичо? Добре? Добро ли ти стојат? Сега не те стискаат, си лабаво ти ги пушти. Чичо, шо се нервираш бе, Чичо? Како ти стојат, шо се смееш? Шо го нервираш, татко ти? А, Никита? Зашто снимаш? Зашто снимам? Да. Просто си многу убава. Ке скијаме? Да. Хајде бе! Зашто? Страф ти е? Зашто се плашиш? Сеј? Секој те знам како паѓаш! Еве Стефан кој се прави паметен. Се спуштав и само доле паднав и многу малку усварив, пошто е вештачки снег. Еве, на здравје, бричање. Значи одма падна човече. Добро. А? Паднав на страна. Леле човече. Вчера паднав пред вечера. Ќе падне ли, драги гледачи? Ќе падне ли? Ќе падне ли? Ајде, Ана! А ја од втор ден снимам и возам. Ова нема цена. Па добра си бе, Марта! Чичо! Видиме, ја и снимам и возам. И ја ке снимам. Ајде. Одлично. Па добра си бе. Кога падна? Ајде да ви дали ги станеш. Чекай да не трнам, јас вас убијам. Браво, сонце. Ајде да возиме се. Па се паднеш. Одлично. Браво, Чичо. Ајде ти. Соја, ти ја палиш камера, а паѓам. Значи, јас сум крив пак, а? Да одмориме. Ја више не скијам, ми се тресе в руки. Кај ми искршена цела и се пуштив по друга стаза. И имаше ваква удолница. И не знаев како да закочам фактички, ме фати паника, но многу брза. И колку што, мислам, ако ме фатеше паника моментот, не знам, ке се струпа лев, ке си јебе в матер. И многу брзо надали, фактички имаат двете патики кај што се спојуваат. И гледам деца, ја летам, стона са, ми се дере една, стани. Ја не знам да застанам, да знаев. Ја толку брзо идам, што во моментот само да мрднем со ногата, не знам што ќе се деши, не да боже. И не знам, ми се тресе в руки во моментот, седнав, колена ме боли. Маци, ја мислам дека лето е боле. Сепак плажа. Чичо, просу, про. Ха!
Хубаво ми тргнува празнично денот, ајде, среќен имендан за сите што го гледате видео, што се викате Стефан, Стефанија или вие што си го празнувате, што си имате кухина слава. Јас са балечки го дочекав овој ден без вода, цел Копоник нема вода. Фала Копоник на убавата честитка, сега идеме да си купиме вода, за барем заби да измиеме, да не смрдиме. И после тоа се надеваме да веќе дојде за да може да се избањеме. Марта, честите ми имендан. Среќен имендан. Фала, што ќе ми купиш? Шушу ќе ми купиш? Да. Шушо од Париз, прати ми пари. Дружима, пак пишете во коментар, среќен ни имендан. Фала, фала. Да сме сами. Благодарам пресни ме Иван. Се вика Лайфтайм. Слушате ме. Нели? Да. Идеме на кафе. Еве ви денеска разлика од предходното видео. Не се гледа прст пред око, брат. Битно Марта ќе ја видиме. Здраво. Здраво. Денеска нема скијање, зашто не ми се ризикува живота да го изгубам. Да не приметувате позади мене. Не се гледа ништо. Ништо нема, не да лекот плевнеш. Се уште ба падна депресијата и тука. Ќе мораме сега малку да се потрудиме за да го правиме времево, нели? Дојдовме кај богатиот. Еве да му честитаме на Стефан Имеден. Срекно и вечно име, да си жив и здрав. Среќен Имеден и сите Стефановци што си славите име, да сте живи и здрави, срекни, весели, убави, насмеани и Господ само да ве чува од лошо. Само осен. Чичо, збориш, ама зелена не гледам ушта. Зелена. После кидеме да се... Како ке... Да честиташ и ти, дојдеш. Еве, се идам поред, поред. Ај, честите. Срекно име, живи здрави, срекни, весели. Стефче е денес. Така? Стефан, Стефче. Стефче. Морам поред. Вечно има живи здрави. Е, сега најважниот момент. Среќен имендан. Хвала. И, ама сме... Може што некој? Речи среќно име. Е, страво, страмота е. Зашто страмота? Брате. Среќно име. Па Свети Стефан ја врасе за... Стефан? Па јесте. Немам воја. Како та? Ја... Добро, носи не скафу, не замерајте. Чекай да видимо још мало. Здраво, луѓе, и добро дојавте во новото видео на Стефан Лазаров каналот. Да ви ја срекну името Стефан, сте живи и здрави и насмејани. Ајде да нам управиме изнадување на Стефан. Видеото да постигне 5000 лайкови, да донирате нешто на Стефан Лазаров каналот. Чао! Среќен имендан, Стефан, да си жив и здрав и забавен те сакам. Чао! Среќен Свети Стефан. Вече има Стефан. А, ме мапнам. А Стефан е среќно име. Да попиемо вечерас по 5, 6, 10. Ракице! Наравно, не него чајче. Чао! Срекно име. Срекен имендан Стефан. Стефан е среќен имендан. Хвала ти, брате. Да, најдобовој годин вадо да прозиш топ. Хвала ти. Да скија, научио и... Научио сам да скија. И да дојдем у Македонија. Де ти ја пиша сад да наздравам? Сачемо, сачемо, чекам, успи. Значи сега, драги гледачи, ќе одиме да бараме лек шушу, така Никита? Да. Значи, хаос е напред, депресија падна низ цел Копоник, единствениот лек што може да го спаси Копоник. Одиме сега во аптека да побараме лек шушу. Чичо, време во депресија. Чичо, мораме да најдеме нешто да се освежиме. Никита, нели бе? Да, мора шушу да го најдеме, мора. Колку пари да треба плаќаме? Го бараме шушу. Види, ако го најдеме тој лек, знаеш дека тој е бесплатен еликсир. Е, да, у ствари јасни. Бесплатен еликсир на живот. Ама не се наоѓа сегде, реал. Солзи ми тече. Солзи ми капа. Марта ќе биде одлична мајка. Ајде, влагаме. Ајде, Чичо. Добар дан. Добар дан. Јел имате лабело за... Кој сум ја? Мушко... За женско. За женско. И... Сте, ово, баш лабе... Од јагода, од јагоде. И имате ли онај лек за депресију, зове се клевнеш? Немате така, а? Шушу. Да не треба на рецепту? Да, рецепту. Ај видите. Али немамо под тим. Како немате тај лек? Лечи депресију као нешто. Антидепресив, што е. Дојди нели? Ачичо, кај нас го има? Кој од нас го има? Из, да... Од Македонија сме. Како се викаше? Како се зове лекот? Шуш. Шуш.
ne znat. Ništa, ja sam razočar. Kako? Nemat Leko Čušu. Šo da pravime, ke morame da se naviknemo da živeme bez Leko Čušu, dodeka smo v Srbija. Go nemat ni so recepta. Oh, jebate, ništa. Se nadavame deka samoto vreme ke se opravi. Večer ke se podnapijeme, za da порите од депресија да ви поминат и да да учиме пак како се живе без Леко Чушу. Ај на здравје, овие сте ке ни менденот. Ај на здравје, Никита, ти, Ракија? Не, јас. Чичо, ај на здравје, Ракијата. Вечно името да ми биде. Вечно името Ајде. За многу години да си жив и здрав. Ајде. Официално во името на Стефан и на сите Стефановци, да сте живи, здрави, срекни и весели. Ајде. Српски челапчичи. Како? Добро, супер. Калка ја? Шушу. Шушу? Овие се шушу? Ај, изброги колку шушу ја има? Сто. Сто шушиња? Десет. А? Десет, јас јавам српски. Ова знаеш шо е? Шушу мигу. Ајмо кучи, кучи, шушу, шушу, шушу. Мрдот, кај ти е бундала? Дорот, кај имаш толку пари? Искрено, јас сум со тебе заради пари, да знаеш. Може ли се да им кажеме на нашите гледачи чао? Уште крај на уште еден влог каже. Ај, одјави го видео. Никјо. Значи, уште еден влог готово. Фала ви што бевте со нас. Ставајте лайк и сабскрајб и... Шер. Не, и... Шш. Не, и пиши у коментари... Шушу. Уште еднаш? Нима сум се од тоа ми кажам. Три, два. Шушу бе кажи, оти. Шушу. Чао, дечки. Ја сум бист. Кога и да паднам, ја се враќам као бист. Први сме на ранго, нема да е ладно.